Граѓаните во Грција на возраст од 30 до 59 години од денеска доколку сакаат може да закажат термин за вакцинација со четврта доза од вакцината против COVID-19. Вакцинацијата не е задолжителна според Националната комисија за имунизација, иако не постојат доволни научни податоци за дополнителната придобивка што би ја понудила втората бустер доза со постоечките вакцини. Сепак им се дава можност на лицата на 30 годишна возраст да се вакцинираат.